тестот број 4 ќе ги разгледаме прашањата број 9 и број 10 од прв тематски тест по математика за шесто одделение. Прашањето 9 гласи: која од цифрите 2, 5, 6 или 7 треба да се запише на местото означено со ѕвездичка за разликата 48 минус, ова е намалителот, да биде делива со бројот 3? Разлика е делива со даден број, ако намаленикот е делив на тој број и намалителот е потребно да биде делив со тој број. Ако двојка земиме, не ќе биде делив со 3, нити 5, нити 6, можеме да земеме само бројот 7. Значи, одговорот на прашањето број 9 е 7. Таков одговор носи 5 поени. Прашањето број 10. Кој од броевите 2, 3 или 5 е заеднички делител на броевите 12, 30, 48 или 60? Кој или кои од броевите? Со 2, 3 или со 5? 5 ни отпаѓа, бидејќи овој број 48 и 12 не се деливи. Да провериме со 2 дали се сите деливи. Завршува на 2, завршува на 0, завршува на 8, завршува на 0, значи 2. А со 3 дали е можно? 12, збирот на цифрите 3, деливо со 3, и ова е број делив на 3, 4, 8, 12 деливо на 3, и ова е деливо на 3. Значи, одговорот ќе биде кој од броевите е заеднички делител, заеднички делител е бројот 2 и бројот 3. Така решено прашањето носи 5 поени.